Денеска имавме можност заедно со мојот колега министер за внатрешни работи на Хрватска, Божинович, да направиме посета на граничниот премин Богородица, каде што македонските полициски службеници работат заедно со хрватските полициски службеници на обезбедување на јужната граница. Сакам во моје лично име, во име на владата на Република Македонија, да се заблагодарам на Министерството за внатрешни работи на Хрватска, на господинот Давор Божинович лично, за големиот придонес што го дава во обезбедувањето на државната граница помеѓу Македонија и Грција, што заеднички успеавме да се справиме со последиците од мигрантската криза. Хрватска беше првата држава која што на билатерална основа упати полициски службеници. Навистина сакам да додадам признание за професионалниот настап на полициски службеници, за размена на искуства кои што ги направија со македонските полицајци и што помогнаа во јагањето на капацитетите на македонската држава за справување со миграција. Уште еднаш големо благодарам до Хрватска и ова е пример како треба заеднички да делуваме во решавање на проблемите од глобалните предизвици кои што стојат пред